Представници на судската и извршната власт во надпревар на обвинувања, кој колку постигнал во борбата против корупцијата. Со тешки обвинувања за мешање на извршната во судската власт, за паушални и несериозни оценки за работата на обвинителите, се огласи денеска шефот на Републичкото јавно обвинителство Јовевски. Неговата жестока реакција следува по вчерашната оценка на Грковска, која обвини дека обвинителството и покри условите кои му се обезбедени и капацитетите за јакнење на правосудните органи, резултати нема. Грковска го обвинува Јовевски дека изборот на Абази, новиот шеф на основното јавно обвинителство за организиран криминал, бил законски, но гласањето не било независно. Јовевски во обширна реакција се спротистаува на Грковска. Во јавниот настап во кој таа учествуваше како носител на јавна функција од извршната власт, некои од искажувањата навидум лични значат директно мешање во работата на јавното обвинителство и ја загрозуваат неговата самостојност. Политиката на добро владење во основа треба да ја почитува поделбата на власта и владењето на правото. Непознавањето на состојбите ја доведува да дава несоодветни и неподкрепени изјави и за недоволната транспарентност на обвинителството, која наспроти тоа во последните години, по очигледно на сите е зголемена. Можеби и моје лично мислење е дека ќе биде подобро и поцелисходно доколку издвоените финансиски средства за функционирање на кабинетот, задолжен за политики за добро владење, се искористат за поефикасна борба против корупцијата, наместо да се трошат за дебати и конференции со занемарлив ефект. Но како носител на функција јавен обвинител, немам право јавно да ја промовирам оваа лична теза, бидејќи владата сметала дека е потребно вакво тело. Темата за корупцијата, професионализацијата и стручност во судската фела кулминираше по серијата скандали и афери во правосудните редови. Од пред неколку денови во Македонија пристигна експертски тим од САД, кои директно ќе работат со обвинителствата и судовите за постигнување на поголеми ефекти во борбата со корупција. Денеска и лидерот на опозицијата Мицковски вели дека со сегашниот состав на владата и институциите, корупцијата само ќе се продлабочува. Овие институции, со овие луѓе, кои што се сега на чело на тие институции, одговор на ова прашање нема да ви дадат. Царина, МВР, УЈП. Само да ги испитаме собствениците на луксузни возила. Колкав приход пријавуваат и од каде им се парите да ги прашат. И второ, катастар и УЈП, да видиме кои сте собственици на луксузни апартмани и станови, и во УЈП да провериме колкав данок плаќаат. Не, нема потреба од закони. Имаме ние важечки закон кој што може да го испита. Вчера и антикорупцијската комисија предупреди на недостаток на борба против корупцијата и го поздрави потегот на Вашингтон да прати тимови за зајакнување и мониторинг во земјава.